Roma Canonsko. Вие сте на вистинската радиостаница и во вистинското време. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. За Вардар, за Скопје, за Македонија овие дена јавуваат доста светски медиуми, а во 115 земји се вршел директен пренос од големиот успех на ракометниот шампион Вардар, кој стана првак на Европа. Неговите асови на завршниот турнир во Келн, Германија, ги прегазија и Барцелона од Шпанија и Веспрема од Унгарија и го освоија победничкиот пехар. Вардарци европската титула ја донесоа во Македонија, која пак им приреди досега невиден пречек и славје. Во фантастична атмосфера беа пречекани овие спортски јунаци од 100.000 народ од Скопскиот аеродром па се до главниот плоштад Македонија. Центарот на Скопје, до рани зори, ечеше од песни и од скандирања «Македонија, Македонија, Вардар, Вардар, браво јунаци, Македонија секогаш, Северна никогаш». Навистина прекрасна вечер која останува во паметењето по европскиот успех на Вардар и на Македонија. Капитенот на екипата Столе Стоилов на официјалната пресконференција во Германија рече дека ова е голема победа за нас и за мојата земја Република Македонија. А владина делегација, предводена од премиерот Зоран Заев, во која беа и неколку министри, престојуваше во седиштето на Европската Унија во Брисел. Тие лобираа кај челниците на Унијата за ова лето Македонија да добие датум и да ги стартира разговорите за членство со Европската Унија, кои инако може да траат и десетина години. Според премиерот Зоран Заев, Република Македонија во изминатите дена го добила најпозитивниот извештај досега. Доби и препорака, ама недостасува датумот за да ги почне разговорите. Доколку летово не го добие тој датум, тогаш владата би можела да падне и можело да ги врати националистичките сили на власт, изјавил Заев пред новинарите во Брисел. Пресателот на Европската комисија Јункер рекол дека Македонија била подготвена да ги отвори преговорите и можно било тоа да се случи и ова лето. Меѓутоа, неколку земји на Европската Унија се против проширувањето. Германската канцеларка Ангела Меркел според некои медиуми била против желбата на Европската комисија бргу да и се додели датум за преговори на Македонија за приклучување кон ЕУ. Европската интеграција на нашава земја предизвикала жестока полемика и на седницата на германскиот Бундестаг. Пратениците со мнозинство гласови се изјасниле за прием во НАТО, меѓутоа во дискусијата имало препукување околу тоа кога да добие Македонија датум за преговори за приклучување во Унијата. Деновиве во Германија се очекува средба меѓу Ангела Меркел и Зоран Заев. Во дводневна официјална посета на Република Македонија беше раководството на НАТО, предводено од генералниот секретар Јенс Столтенберг. Беа и амбасадорите на земите членки на Алијансата од Северноатланскиот Совет. Тие одржаа повеќе средби и разговори меѓу кои со нашата влада, при што било заклучено дека состанокот на вака високо ниво што се одржува во Скопје, било признание и охрабрување на Републикава на незиниот пат кон полноправно членство во НАТО, а значело и отворени перспективи за развојот на Македонија, чии придобивки веќе се гледале. Македонско-грчка комисија и македонско-бугарска комисија чешлаат, ке бришат или ке ново компонираат содржини во некои од учебниците по историја. Така, например, во македонско-грчката комисија се барал да се отстраниле формулации кои имале иредентистички и непријателски фрази и елементи. И дали Македонија ќе биде најмногу притисната да збриши дел од содржините кои ги учеле многу генерации ученици досега, за да не се лутеле грците? Например, во Скопје и во Атина различно се третирале 19-тиот и 20-тиот век. Во дел од јавноста има сомневања дека договорот потпишан во Преспа и дава право на Атина да ја пишува историјата, која ќе ја изучуваат натаму македонските ученици. Македонско-бугарската комисија продолжува да анализира дел од учебниците. За преисторијата, антиката и за средниот век немало многу повлечи потегни, но на бугарите, например, им пречело оти во учебниците кај нас пишувало дека апостолот Павле пред 2000 години ја почнал мисијата од Македонија и формирал македонска црква. Додека пак македонските забелешки биле дека под терминот бугарски земји стоело оти Евнатрија и македонската, која со тоа нема никаква врска. Исто така дискусијата запнала и кај македонскиот револуционер и деец Гоце Делчев. Продолжуваме со вестите. Владата со оптимизам најави дека во првите три месеци од годинава економијата кај нас пораснала за 4%,
дека работа лани добиле 40.000 луѓе, а невработеноста паднала на историски најниско ниво од 17,8%. Имало и позитива во земјоделството од 13%. Владините челници рекоа оти добрите политики на власта даваат и резултати, и ја критикува опозицијата дека лажела оти економијата во земјава стоела во место. Од ВМРО-ДПМНЕ не возвратија со критика, велејќи дека народот живее се посиромашно и потешко, нема повисоки плати и пензии, а владата ја задолжува државата со стотици милиони евра. Некои пак бизнисмени реагираат дека невработеноста паѓа бидејќи е големо иселувањето, особено на младите луѓе. По многу одложувања во минатите две години, конечно е пуштен во сообраќај автопатот од Скопје до Штип. Тој беше пуштен без свечено сечење ленти и без некакви говоранци. Автопатот е долг 47 километри, чини 200 милиони евра и почна да го гради и предходната влада во 2014 година. Сега од Скопје до Штип се патува за половина сат. След информации на различни теми, Битола на 18 годишнината со тажно сеќавање за македонските бранители од овој крај, Владко Благојче и Пеце, кои на 5. јуни 2001-та во Кукавичка заседа од банди беа убиени кај селото Гајре Тетовско. Во Машната 2001-та загина 8 млади битолчани. И натаму се објавуваат тајно снимени телефонски разговори главно за челниците на партијата Дуи и на Али Ахмети и се продавале не само на Битпазар во Скопје, туку и во Софија, Косово и во Стамбул. Ахмети изјави дека така наречените телефонски бомби биле утринска слана која Бргуќ ја снемало и тој не ги слушал. Човекот кој тајно снимените разговори ги пушта бил од кичевското село Туин, а живеел во Чикаго. Антикорупцијската комисија ги чешла документите како тоа функционери од ДУИ биле унапредени на Тетовскиот универзитет во вонредни професори. Станува збор за министерот за образование Адеми и за заменик министерот за внатрешни работи Нухил. Како може да биле унапредени двајцата во вонредни професори, а работата на универзитетот им мирува бидејќи се на функции? Се повеќе се празнат селата и во полошкиот крај. Последниве неколку години иселувањето, особено на младите, оди многу забрзано. Тие заминуваат или ќе одат, така што полни автобуси тргнуваат кон Европа. Во Македонија има 65 радија кои емитувале лани 529.000 сати програма, од кои 70% музика. Додека пак 53 телевизиски канали емитувале 437.000 сати телевизиска програма. Во Приле почна 54-тиот македонски театарски фестивал Војдан Чернодрински. До 15 јуни ќе бидат прикажани 8 представи, а ќе има и други интересни манифестации. Во Веле се одржуваат Рациновите средби, на кои учествуваат поети од балканските земји. И Прилеп и Веле со овие дена се со многубројна публика која присуствува на театарски представи или на поетски настани. Во преполнетата ВИП арена Борис Трајковски во Скопје ечеше популярната песна «Македонско девојче» Китка Шарена на концертот на ансамблото светски познатиот диригент и виолинист Андре Рију од Холандија. На крајот од двочасовниот незаборавен концерт на 60 члениот ансамбл и уште 20 гости музичари на сцената, Андре ја крена публиката на нозе која испеа заедно со ансамблот «Македонско девојче» Китка Шарена, а тој рече дека е ова најмузикалниот народ што го видел. Еве тоа беше се за овој извештај од Република Македонија од Стариот крај за радиопрограмата Оромакедонско, која постои над 50 години и е една од најдолговечните во нашето иселеништво во светот. Драги слушатели и пријатели, драги наши македонци, драги браќа и сестри, почитуван уредниче Бошко Рајчевски Пелистерски, на сите вам Фиданка Танаскова ви посакува добро здравје, добра мисла, добро расположение, каде и да се, со кого и да сте. Денес, драги слушатели, ќе ви го представиме еден на професионален кошаркаш, Чеди Осман, кој игра за Кливелан, по националност е турчин, роден е во Македонија, зборува српски, македонски, турски, англиски. Да слушнеме. Hey everyone, this is Chedi. I hope you like the cup with my name on it. Now, you can think of me when you need to keep a drink warm. I was born in Macedonia, and I spent a lot of years playing basketball overseas. Other than basketball, I like watching
and playing volleyball. My favorite kind of food is Turkish food. My favorite meal is burek. I know it's tough, but burek. My special talent is Türkçe biliyorum, znam srpski, ja znam makedonski, and I know English, so four languages. My favorite video game is League of Legends. I spend a lot of time on a computer, but also I'm playing a PlayStation. And right now, you know, there's a Fortnite, Spider-Man. It's a really good game, a new one. So those are the games that I'm playing right now. My favorite spot for vacation is my hometown. I like to spend my time on vacation in my hometown because my whole family is in Macedonia, and that's where I'm going, and it's good to be with the family. If I weren't a basketball player, I would be probably a pilot because I love flying. I'm happy to be in Cleveland, and I like to work hard just like you do. Što srpskite novinari rekuje za pobedata na Vardar? Ovo je nešto najveće što smo mi doživjeli u našem poslu, zahvaljujući rukometašima Vardara, a na kraju zahvaljujući vašoj publici, makedonskom narodu koji nas je onako dočekao, sve zajedno. Istorija jednostavno koja se, Boga mi, teško može ponoviti, ali se radam da hoće. Mislim da u ovom trenutku ovo samo Makedonci mogu da naprave. Živio Vardar zato što bez njega ovo ne bi bilo moguće. Ali eto, iz prve ruke uspomena za ceo život i kažem, gledajući ove ljude pored autobusa, gledajući ove ljude Sabine, u ovom trenutku mislim samo Makedonija to može. Što je ono što ih napravi i što ih napravi na visu na posebnije vertimog na Vardar? To je nemanje novca, to je posebno problem koji pravi jedinstvo u ekipi. Da ginu jedan za drugoga, da su prepušteni sami sebi, da ne gledaju ona ima veću platu, ovaj nema ništa, nego svi smo isti i dajemo sve od sebe maksimum u tom trenutku što možemo i to ima samo Vardar. I drugu stvar da vam kažem, sad bio sam tu, juče je postao neki scenarij na dodeli pehara. Vardar ima svoj scenarij. Kako su pokvarili svima planove u kelu, tako su sami sebi organizovali doček koji izgledao spektakularno. E, to je njihova čara. Svako se zna šta, ko, kada, u kom trenutku. Kažeš se, kurestvo! Bravo, Makedonijo! Republiko Makedonijo! Ti ti je Lino! Gdje ti je Lino, Červar? За европскиот шампион Вардар, истата вечер се компонова нова песна, да слушнеме.
дългогодишната наша искрена љубов. Нели е време да ја крунисаме со златен прстен? Драга моја, јас истото го размислувам. Бев во неколку златарски дучани, ама се што сјае не е чисто злато. Во право си, во Крамар Джулери има чисто злато. Крамар Джулери се наоѓа во новата локација на Вудвар измеѓу 10-та и 11-та мајла. Браќата Джордж и Павле се мои пријатели, нивниот златарски занает го продолжија браќата Джордж Джуниор и Енди Крамер. Нивниот телефон е 248-968-3010. Крамар Джулери на Вудвар измеѓу 10-та и 11-та мајла. Имате фамилијарен доктор, имате фамилијарен адвокат, имате личност кој ќе се грижи за вашите тешко заработени пари. Потребно е да имате човек кој ќе се грижи за вашата кола. Во овој брз динамичен живот, колата е неопходна. Доколку ви се појават било какви проблеми на вашата кола, право место е H&I Expert Car Care. На мајчин јазик, на Христе Иле, ќе им кажете што проблеми имате со вашата кола. H&I Car Care се наоѓа на адреса 40390 Mount Road, измеѓу 17 и 18 мајла. Телефонскиот број 586-978-8800. Отворени се 6 дена од 8 сабајле до 6 навечер. Недела затворени. H&I Car Care. Телефонскиот број 586-978-8800. Оро Македонско. За да имате убави бели заби и прекрасна насмевка, обратете се во заболекарската ординација на доктор Луис Кацис. Новата локација е на Раен 16-та милја, а нивниот телефон е 586-264-2000. Доктор Луис Кацис и целиот негов персонал зборуваат македонски и прифаќаат повеќето здравствени осигурувања. Заболекарската ординација на доктор Кацис се наоѓа на Раен 16-та милја. А нивниот телефон е 586-264-2000. Ателје Копер Арт Охрид. Нарачете релефи, рачи, изработени стики со ваш мотив и ваш собствен избор на материјал. Обработуваме бакар и месинг во комбинација со посребрување, позлата и дрво. Копер Арт. Повеќе производи можете да видите на Facebook и Instagram. Копер Арт Дани. Копер Арт. Телефон 072-271-014. Кога ќе дојдете во Македонија, дојдете во Балканскиот Јерусалим, Охрид. Посетете ја нашата златара Блаж, која се наоѓа во центарот на Охрид. Се што сјае не е чисто злато. Кај нас сите накити се чисто злато. За охридски бисери со гаранција ќе ви дадиме. Златарата Блаж се наоѓа во центарот на Охрид. Телефон 070-298-018. Веќе сте во Охрид. Сакате да направите за вашите деца и внучиња крштавка, роденден, веридба, помала свадба или за доручек, највкусна чорба, за ручек или вечера, вие со вашата фамилија повелете дојдете кај нас, Европа ресторан со нови газди. Вкусна храна, одличен амбиент и пријатно расположение ви нуди Европа ресторан, кој само еден блок е оддалечен од езерото. Телефон 046 263-088. Богоја Бабио Радичевски, родом од Мисејшта, покрај што е газда на Европа ресторан, воедно тој е собственик на Sun Steel Express и Tracking Warehousing Processing од Индијана. Телефон 219-763-0710 и прашите за Јасмина. Европа ресторан ви посакува пријатно расположение и добар одмор во Охрид. Оро Македонско.
За родендени и мендени, за сите пригодни свечености за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Little Caesar. Пицата е вкусна и што е најважно, за многу поволна цена добивате две големи пици. Ке ми биде драго и мене и на моите ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Нема ништо специјално да подготвувам. Ке нарачам големи пици од Литл Сизер и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Литл Сизер. Јас сум Елена Јовческа, а вие слушате македонската народна програма ОРО Радио. Најубавата гајда женски глас. Ви благодарам многу да сте ми здрави и живи, поздрав да сте македонци. Одлично. Традиционалниот Илиндијски фестивал оваа година ќе се одржи сабота и недела 27 и 28 јули на својот црквен парк во организација на Македонската црква Свети Ѓорги Кратовски, која се наоѓа на 12 мајла во Фармитон Хилс. Влез 5 долари по кола. Добра скара, вкусни зелници, добра музика и добра дружба. На Илиндијскиот фестивал сабота и недела 27 и 28 јули. За повеќе информации јавете се кај председателот Димче Цветановски или членот од управата Благој Дунгевски. Пензионерското друштво при Македонската црква Свети Ѓорги Кратовски во изминатите години секој четврток со почеток 4 часа попладне се собираат на Лав Муабет. Традицијата продолжува, за која сум замолен да кажам дека во четврток, 13 јуни, ќе биде специјална дружба, каде 3-4 наши верници ќе донираат вечерата тазе риби. Доброволен прилог 5 долари. Повелете, дојдете четврток, 13 јуни, во Свети Ѓорги Кратовски со почеток 4 часа по планне, ќе има музика во живо. Додека, Пензионерското друштво при Македонската црква Света Богородица секоја трет четврток во месецот организира фамилијарна дружба Ручек со почеток 3 часот по планне. Идната следба ќе биде во четврток 20 јуни. Повелете фамилијарно дојдите, само за 10 на долари ќе бидите послужени со богато јадене, а што е најважно, неколку сати ќе поминете со Лав Муавет. Четврток 20 јуни, 3 часот во Македонскиот културен центар ќе се сервира прескавици или кебапи, донесени од Кранпон, Индијана. Да го слушнеме златниот глас на прота Сениша. На иселеницето од село Рогачево им честитаме селскиот празник Свети Спасовден. По повод празникот Спасовден следува и црквено пеење, да слушнеме. Oh, yeah.
Почитувани, ценети и верни слушатели на македонската радиопрограма Оро Македонско. Чест и задоволство ми причинува да ве обавестам дека минатата година, поточно на 1 август 2018 година, во Любино, во дворот на мојот дом, Светскиот Македонски конгрес и Македонската алијанса во знак на благодарност што во изминатите 50 години Соро Македонско представува мост со стариот крај, беше подигната спомен плоча. Ваков сличен 50 годишен јубилеј на македонската радиопрограма ќе одбележиме и во Детројт во сабота 15 јуни оваа лето господово. На гробиштата Guardian Angel Cemetery, кои се наоѓаат на 4701 Рочестер Роуд и 28 мајла во Рочестер, Мичиган. Со почеток 12:30 часот по планне, т.е. на планне. Покрај што ќе го одбележиме 50 годишниот јубилеј на Оро Македонско, во едно ова спомен плоча ќе представува и мој еден вечен дом. Со почит, ваш Бошко и Оро Македонско. I proudly announce the establishment of the Monument of Gratitude in honor of Oro Makedonsko's 50 years of broadcasting about the old country. The Monument of Gratitude was established last year on August 1, 2018, in Lubjano, Macedonia, in the courtyard of my home, the World's Macedonian Congress and Macedonian Alliance. A similar event in honor of Oro Makedonsko's 50 years of service to the Macedonian community will be held in Detroit, Michigan on June 15, 2019 at 12:30 p.m. at the Guardian Angel Cemetery, 4701 Rochester Road in Rochester, Michigan. In addition to expressing my gratitude, this monument will also mark my eternal home. Respectfully, Boško. Драги почитувани и ценети слушатели, после овие сообщенија што ги дадовме минатата недела, а многу од вас имаа прилика да го видат споменикот кој носи наслов споменик на 50 годишно животворештво. Еден поглед зборува милион зборови. Многу од вас се обратија до мене, прашувајќи каков чин ќе се обави идната сабота. Како прво, никогаш до сега не се памти да бил подигнат ваков поменик и во право сте да прашате. Идната сабота нема да осветуваме споменик, нема да пееме вечна памја, туку заеднички ќе се внесеме во овој историски чин и тоа ќе одиме со ред. Сликана е денешното македонско знаме и американското, оддавајќи респект кон нашата втора татковина. Меѓутоа, во срцето го понесов и 16-кратото знаме Сонцето од Кутлеш, каде поранешните влади по притисок на надворешни фактори се откажа, но 2 милиони народ во Република Македонија и 3 милиони ни светот не се откажуваме. Потоа во средината меѓу знамињата се наоѓа православниот крст, а верата не обстоила, јако бевме 5,5 века под турско робство. Во денешниот агол, т.е. во десниот агол, се наоѓа поетското перо, преку кое перо се напишани многу песни, меѓу кои и ова. Любено во моето 50 годишно творештво, испеано преку пишаниот збор, ти го подарувам за се сетиш на мојата љубов кон тебе. Оваа песна е напишана на плочата и преведена на англиски. Реков напишана и тоа со македонски кирилично писмо. Ако денешната влада заедно со бугарската го прославуваат заеднички, сакаме да им кажеме дека браќата Кирил и Методи се македонски. И после 50, 100 и повеќе години ќе сведочи овој споменик. Во средината се наоѓа моја фотографија од настап на Струшките вечери на поезијата «Светска манифестација». Кога сме на интернет, често пати бараме некој прилог и ќе речиме се наоѓа во облаци. Точно, мојот лик се наоѓа во облаци, од каде 24 часа, 7 дена, го гледам љубојно, ја гледам Македонија. Долу во левиот агол се наоѓа играорец со тапан, а тапанот е символ како најомилен инструмент преку кој е опеан македонскиот фолклор. Во средината се наоѓа 4 играорци, играјки го тешкото. О, тешкото! Тешко оро разиграно водам по коритото на Вардар и гледам. Гледам како Вардар се влива во Егеј и силно на глас викам.
Vardare, kada ti je Pirin, kada ti je Egej, sram da ti je što se otkaža svojte braća. Nekoj i porano me praša zašto na logotu ima 4 graorci. Odgovor vi go dadov. Првиот е Вардар, вториот Егеј, Пирин и Мала Преспа. Долу во десниот агол има микрофон. Символично кажува дека преку овој микрофон 50 години зборував како ние и селинците треба да се обединиме и за нас треба една партија да не обедини, а тоа е Македонија. Ако Гоце Делче пред 116 години рече, цитирам, јас светот го разбирам како културно поле, каде народите треба да се надпреворуваат. Јас на спомен плочата ја напишав следната порака, цитирам. Вие сте мојот македонски народ, јас друг народ по вера и крв немам. Вие ми припаѓате мене, а јас ви припаѓам вам. Драги слушатели, мислам, ја разбравте пораката дека ово е споменик на животворештво од духовно, културно, новинарско и патриотско дело. Уште еднаш ве поканувам, повелете, дојдете, каде за прв пат ќе бидете сведоци на ваков чин. Дојдете да се напиеме. Не за Бог да прости, туку за моје и ваше здравје. Ви благодарам. Почитувани слушатели, чест и задоволство ми причинува да ве информирам дека минатата година, поточно на 1 август 2018 лето Господово, во дворот на господинот Бошко Рајчовски Пелистерски во Лјубојно, Светскиот Македонски Конгрес и Македонската Алијанса, во знак на благодарност кон Оро Македонско, кое представуваше мост со Република Македонија за изминатите 50 години, подигна спомен плоча. Ваков сличен 50 годишен јубилеј на македонската радиопрограма Оро Македонско ќе се одбележи и овде во Детројт, и тоа во сабота на 15 јуни 2019 лето Господово. Одбележувањето и церемонијалниот дел е на гробиштата Guardian Angel Cemetery со адреса 4701 Рочестер Роуд и 28-та мајла во градот Рочестер, Мичиген. Почетокот е 12:30 часот попладне. Со ова церемонијално 50 годишно одбележување и откривање на спомен плоча, ја заокружуваме јубилејната 50 годишнина на постоење работење Оро Македонско. Почитувани, за оваа свечена прилика се испратени покани, контакти, реклами и слично. Благодарност до сите кои го прифатија и потврдија присуството. Благодарност и до оние кои на еден или друг начин не можат да присуствуваат. Сите оние кои се одважија писмено да се обратат со своје образложение е и писмото испратено од Генералниот конзулат од Детројт, во кое меѓу другото се вели. Почитуван господин Рајчовски, најнапред би сакале да упатиме голема благодарност за поканата за присуство на подигнување на спомен плоча по повод јубилејното 50 годишно постоење на македонската радиопрограма Оро Македонско, што ќе се одржи на 15 јуни 2019 година. Во оваа прилика би сакале да ја потенцираме значајната улога на медиумите, меѓу кои и Оро Македонско, во обшествениот живот на македонската заедница во Детројт и да упатиме честитки за големиот јубилеј на оваа радиопрограма. Воедно информираме дека поради однапред превземени обврски не сме во можност да присуствуваме на овој значаен настан. Со желби за успешно продолжување на вашата радиопрограма. Срдечни поздрави, Кристина Козовска Гаврилова, конзул. Почитувани, Оро Македонско во последните 50 години секогаш беше и останува верен и достоен соработник со нашиот генерален конзулат. Иако не сме удостоени на присуство од нивна страна, повеќе секако има да каже и нашиот почитуван Бошко. Бошко, повели. Благодарам, Стојче, ќе се обидам да го споделам мојато мислење. Најпрво на македонскиот генерален конзул Кристина Кожова
Гаврилова и благодарам за изпратената честитка. Бев лично да я поканам со покана и фотография от споменикот. Беше приятно изненадена, кога ѝ реков дека ја давам таа чест да таа го отвори споменикот. Точно дека ми рече е зафатена, но ќе настојава да дојди за кратко, ќе ви се јавам утре за сигурно да или не. Јас мислам, од кога подетално ја разгледа фотографијата споменикот, што пишува и какви фотографии има, ја донесе оваа одлука што ја донесе. Во преспанскиот договор стои, македонската власт не смее да биде присутна или да поддржува било каков чин каде е присутно 16-кратното сонце и каде пишува Република Македонија. Почитувана конзулке, потполно ве разбирам, но и вие да ме разберете дека Оро Македонско и милиони македонци нема да се откажат од 16-кратното знаме. А ваши прилози, сообщенија, како досега и понатака, ќе ви се објавува без да ви наплатам. Но да знаете, никош нема да ја спомнам Северна. Ви благодарам за испратената честитка. Барам рими за нови стихови, пишувам букви мали големи, печатни ракописни, кирилични. 31 птица, весело пеа двухорна жица, и секој клас има своја буква. Нашата азбука, кирилица. Читам и пишувам во секоја книга, златно писмо, златни букви, кирилица, кирилица. Почитувани слушатели на македонската радио програма Оро Македонско од Детројт и Чикаго. Добар ден. Добар ден и на вас, господине Бошко Рајчевски Пелистерски. За најновите случувања од Република Македонија следете не во продолжение. Европската Унија ќе го изгуби кредибилитетот, консолидацијата и незината улога доколку не одреди датум за почеток на преговорите за членство со Северна Македонија, е заедничката оценка од поранешните председатели на Црнагора Филип Вујановиќ и на Словенија Данило Тирк, како и на екс-премиерката на Хрватска Јадранка Косор и поранешниот председавач на Советот на министри на Босна и Херцеговина Златко Лагумџија. Тие учествуваат на регионалната конференција проширувањето на Европската Унија на Крстопат, што се одржува денеска во организација на кабинетот на поранешниот председател на Република Северна Македонија, Бранко Црвенковски, Подгоричкиот клуб. Според Вујановиќ, ако Европската Унија не препорача датум за почеток на преговори, тоа ќе значи дека Европската Унија ќе соопшти потполно јасно дека трети земји кои имаат разни интереси на нашиот простор имаат отворена можност за ретроградно и антиевропско делување или да добијат охрабрување. Поранешната хрватска премиерка Косор порача да не се откажуваме и постојано да бараме сојузници во Европската Унија, а Хрватска е една од нив затоа што потенцираше, ние многу подобро ве разбираме од многу други. Според поранешниот председател на Словенија, денешната конференција е за подршка за Северна Македонија да стане членка на Европската Унија. Доколку ова лето не добиеме датум за преговори, за мене тоа ќе биде доказ за отсутство на лидерство и визија во рамките на Европската Унија. Не само визија за еднината на Западен Балкан, туку и визија за еднината на самата Европска Унија и целиот европски континент, рече во обраќањето поранешниот председател Бранко Црвенковски.
Председателот Стево Пендаровски потенцираше дека од Европската унија очекува неодложно да го одреда датумот за да почнеме преговори за членство и од унијата треба да остане доследна на високите очекувања што ги создаде кај граѓаните. Само со конкретни чекори Европската унија ќе започне европската ориентација на нашата држава и ќе неутрализира ретроградната реторика во регионот. Да не забораваме дека интеграцијата во унијата е основниот заеднички содржател на сите земји од Западниот Балкан. Тоа е она што ќе упатува сите нас да соработуваме за доброто на нашето општество и за доброто на нашите граѓани. Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи исто така оцени дека Северна Македонија направи големи чекори кон стратешката цел. Помирувањето и градењето доверба се предуслови за успешна интеграција, а интеграцијата што обезбедува економски просперитет е гаранција за одржлив мир. Проширувањето на Европската унија како процес на градење на мирот представува успешен проект. Предизвикот е сега како да се оди напред во услови на нови економски, технолошки, демографски и безбедносни предизвици во еден променлив геополитички контекст. На конференцијата беше подпишана заедничка декларација преку која исто така беше побарано од Европската унија да одреди датум за преговори. Премиерот Зоран Заев смета дека земјава е светол пример во регионот, дека има големи постигнувања во сферата на реформите, оти нема незатворени прашања со соседите и дека е оптимист, оти ќе го добиеме датумот за почеток на преговори, кој долго го чекаме и го заслужуваме. Ако има индиции дека е можно добивање датум, ќе продолжат активностите за реконструкција. Во спротивно, вели Заев, можни се сите опции од враќање на мандатот и предвремени избори, нова влада и преземање одговорност за недобивањето датум. Сите можности се отворени затоа што ова е крупно прашање. Република Северна Македонија испорача за пример 100% реформи. Нема незатворени билатерални прашања. Ние сме светол пример во регионот и доказ за моќта на привлекување на Европската унија, изјави премиерот Зоран Заев. Соодветно на настаните, додаде тој, замолувам да оставите државата да ги изгради своите стратегиски проекции во насока на добивање на 15 години очекуваниот датум за преговори. Доколку Европската унија не донесе датум за пристапни преговори во јуни, тоа ќе се случи во јули или октомври, изјави во интервју за Гласот на Америка Метју Палмер, заменик помошник државен секретар на Соединетите Американски држави за Европа и Евроазија. Знам дека има одредени проблеми поврзани со времето на носење одлука во Бундестагот. Не знам дали фокусот ќе биде да се донесе одлука во јуни или потенцијално во јули, зависно од внатрешните процедури на Бундестагот. Сепак Соединетите Американски држави се надеваат и го поддржуваат Европскиот совет да ги отвори пристапните преговори, рече Палмер. Сепак и покрај значајниот прогрес тој потенцира дека државата има уште многу работа во спроведување на реформите. Главен предизвик не само во Северна Македонија, туку и во целиот регион е владеење на правото. Владеење на правото е мајка на сите реформи во контекст на европска интеграција и создавање клима за мир, просперитет и стабилност, вели Палмер. Според него, членството во НАТО нема целосно да го намали руското влијание во регионот, но ќе ја зацврсти отпорноста на државите кон руската агресија. Одржувањето на денешниот состанок на Северноатланскиот совет на НАТО во Скопје е најсилната политичка потврда за нашето известно полноправно членство во Алијансата. Република Северна Македонија ќе биде 30-та земја членка на НАТО, потенцира премиерот Зоран Заев во обраќањето пред почетокот на состанокот на Северноатланскиот совет, со кој председава генералниот секретар Јенс Столтенберг. Членството во НАТО за нас значи мир и стабилност и е најсилна гаранција за нашата безбедност. Веруваме дека тоа ќе донесе подобар живот за нашите граѓани како на политички, така и на економски план, рече Заев. Премиерот најави дека нашата земја е подготвена до 2024 година да го постигне стандардот од 2% од БДП за одбраната, со зголемување секоја година за 0,2%. Според него, земјава е подготвена да го носи, како што рече, товарот на обврските од членството во НАТО и да се соочи со сите предизвици на тој пат. Најави дека ќе се зголеми учеството во мировните мисии во НАТО и во фондовите кои помагаат во зачувување на мирот и демократијата во земјите како во Ирак и Афганистан. Членството во НАТО е важно за Северна Македонија, рече Столтенберг, но додаде тоа е важно и за регионот и за целата алијанса.
Напомена дека уште отсега се гледаат бенефитите од интегрирањето на нашата земја во НАТО, со оглед на тоа што странските инвестиции во земјава се зголемиле по добивањето на поканата. Тоа покажува колку всушност безбедноста води кон просперитет, додаде генералниот секретар на НАТО на почетокот на состанокот. Ова е прва посета на Столтенберг и високи представници на НАТО на земјава по подпишувањето на протоколот за членство на Северна Македонија во Алијансата, што досега го ратификува 13 од 29 земји членки. По ратификацијата од страна на сите сојузници, земјава ја официјално ќе стане 30-та полноправна членка на НАТО. Северноатланскиот совет е главно политичко тело кое ги носи одлуките во НАТО. Советот ги надгледува политичките и војните процеси во врска со безбедносните прашања што влијаат на целата алијанса. Европските ракометни шампиони, играчите на ракометниот клуб Вардар синоќа имаа спектакуларен пречек на скопскиот плоштад. Јадници луѓе ги пречекаа уште на аеродромот, а славјето продолжи по улиците на Скопје, се до плоштадот каде беше кулминацијата на вечерта. Вардар е европски првак по втор пат во својата историја. Автобусот традиционално после секој важен триумф и овој пат помина покрај триумфална. Прв на сцената се појави капитенот на Вардар Стојанче Стојлов, кој започна со зборовите: «Скопски Вардар е европскиот шампион». Тој им се заблагодари на играчите, навивачите и сите оние кои веруваа во тимот на стартот од сезоната. «Скопје ќе биде мојот дом за секогаш. Не можам да ви опишам како се чувствувам и какви незаборавни 7,5 години поминав во клубот», истакна ракометарот Игор Карачич. Селекторот Карсија Парундо рече дека Вардаровите играчи се златно вредни во буквална смисла на зборот. «Нема да верувате низ што се поминавме сезонава и успеавме да стигнеме сите заедно да прославуваме титула. Ви благодарам за се», порача шпанскиот стручњак. Дојден на полнок на плоштадот во Скопје, обоен во црвено-црно, ракометарите пеја заедно со граѓаните. Ви благодариме на вашето внимание. Свој придонес за реализацијата на овие вести даде председателот на Македонската алијанса, Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Две жални вести. Во четвртокот на Ден Спасовден во Скопје на 69 годишна возраст почина уште еден любански интелектуалец, директор на метеоролошката станица во Македонија, Јосиф Милевски. Иако цел живот го помина во Скопје, беше погребан во Любојно кај своите родители и братот Бранко. Бог да го прости и нека му е лесна земја. Останаа да жалат сопругата Саша со синовите Ристо и Гуле со своите фамилии. Втора жална вест. Во понеделникот во раните утрински часови на Ден Свети Костадин и царица Елена, после кратко боледување на 90 годишна возраст, почина Джан Јонче Филиповски, родом село Царедвор, Преспа. Опелото се изврши вчера при Македонската црква Света Богородица. Бог да го прости и нека му е лесна земја. Остана надежала сопругата Вера, керките Јасмина, Ана, со сопругот Стефан, како и синот Филип Филиповски. Следува негова кратка биографија на англиски. My father, Jovan Gus Filipovsky, was born on January 18, 1929, in the small village of Caredvor in North Macedonia, formerly Yugoslavia. His mother, Vasa, was a homemaker, and his father, Gus, was a businessman who came to the United States as a young man, leaving behind a wife and two small boys back in Macedonia. My father was raised by his mother and his grandmothers, along with the support my grandfather provided from America. Dad spoke fondly of his childhood in Macedonia and how much he loved playing in their apple orchards with his two dogs. As a child, my father went to school in the towns of Resen and Bitola.
And then as a young man in Skopje, where he studied music because he loved it and he had a natural talent for playing the mandolin and the violin. He then served in the Macedonian army for 2 years, and when he finished, he met my mother, Vera, in the town of Otešovo. They were married on October 17, 1953, and had two baby daughters by 1957. But during that time, there were no jobs for Dad in Yugoslavia. My grandfather then suggested that he bring my dad back to the United States to help him run his restaurant. My Uncle Jim, my dad's older brother, had already been here in the United States for several years. So in February of 1958, my parents, along with my sister Jasmine and myself, immigrated to Port Huron, Michigan. This was an awkward time for my dad. He did not remember his father because he left Macedonia when my dad was only 3 months old. Although this was difficult, it was not an uncommon practice during those times. So Dan and Mom both worked in my grandfather's restaurant, and we lived in a small flat above the restaurant. My grandfather passed away a few years later. My father then sold the business, found a blue-collar job in Hamtramck, bought a new home in Warren, where we moved in 1963. Then my baby brother, Philip, was born in 1964, and that same year, my dad became employed at TRW Automotive in Sterling Heights, where we eventually moved to and where he worked for 25 years until his retirement in 1989. Dad retired early at the age of 60. His retirement was spent doing all the things that meant the most to him: reading, walking, listening to his music, playing his violin, and most importantly, spending time with us. Dad was also quite fond of the personal computer, which we first introduced him to when he was in his 70s. He put this newfound knowledge to good use, as he was very intelligent and he loved learning new things using Google search. Unfortunately, at times though, his inquisitive mind took him to medical sites on the internet that he probably should have stayed away from, as he would often research side effects of his medicines and any physical symptoms he was experiencing, and this would sometimes cause him anxiety. But then he would realize that he really was living a good life, and he would often joke around to us and say, "Don't worry for me, I'm older now. I'm old now. How much longer do you think I have?" My dad would also spend a lot of time reading the daily news on the internet, both in English and Macedonian. He was a big philosopher, and he liked to converse about history and debate about politics, both American and Macedonian. He loved classical music and would also search for new music on the internet to play on his violin. Though he had moderate to severe hearing loss, he knew all of the notes and could play quite well. Even up to his illness this past April, he was playing his violin daily. My father was not a rich man, but he clearly won the lottery in his choice of a spouse and partner in life. Surely he would not have lived as long if it were not for the loving and devoted care he got at home by my mother. What defined my father the most as the type of man he was how he treated my mother. She was his greatest love. He appreciated her and adored her every day of his life. She was his lifeline, especially with his hearing loss, along with somewhat of an English language barrier. It became increasingly difficult for him to communicate with others outside of the home, and even on the telephone. He had to rely on her for translation and repeating things many times over for his understanding. And she never left his side during his illness for the last 2 months. Her mom, thank you for that. I don't know how you did it. I know you wanted to keep him around 92 plus, but we were truly blessed and very grateful to have had him for as long as we did, thanks to you. It was difficult to see my father's rapid decline over the last 2 months, as he had been so active and vibrant for over 90 years. But recently, my dad said to my mother, he did not want her to cry for him when he's gone, because he's had a great life with her, that they raised three wonderful children, they lived modestly but very comfortably, and were able to enjoy some beautiful vacations during their years together, including several trips to Europe and California and a trip to Hawaii. We have so many wonderful memories of Dad, laughing, joking, always smiling that beautiful smile. As children, he picked us up from school and drove us to school events. My dad took us to Disney World and to Pennsylvania.
to visit my uncle and aunt and cousins. And as adults, we have many, many fun memories of family vacations we took together, which included trips to Alabama, Cape Cod, Martha's Vineyard, New Orleans, Nashville, Hilton Head, Las Vegas, and numerous trips to Traverse City and to Florida. Mom and Dad actually came out to visit me several times when I lived in California. One time, the three of us took a road trip from San Diego to San Francisco with stops along the way in Santa Barbara and to see the Hearst Castle. That was a beautiful trip I'll never forget, and that I knew my dad also enjoyed so much. Above all, my father was a good man and a good father who only wanted the best for us and tried to instill in us the things that he valued: the importance of a good education, to be kind and have empathy with others, to be productive and generous, and to be happy and appreciate the simple things in life, like having a good meal, a comfortable home, and loving relationships. Of course, we grieve his passing. We will always love him, and we will miss him more than words can say. But his kind and gentle love will live on in our hearts forever. Thank you all for being here to honor and celebrate my dad's life. Lift my up нашата емисија за денес ја завршивме. И овој пат веселото распеано оромакедонско за вас го водеше Бошко Рајчовски Пелистрски. За вашите сугестии, критики, комплименти и друго, секогаш се добре дојдени на телефонскиот број 810-335-5552. Почитувани и ценети слушатели, ви благодариме што бевте дел на вашето и нашето оромакедонско. Ви посакуваме пријатно неделно попладне. До слушање до идната недела. До слушање. WNZK has available a few good hours of airtime for a few good programs to serve their communities. Radio is better than ever in targeting an audience that listens to what you say. Learn more about this exciting radio broadcasting opportunity by calling WNZK Radio at 248-557-35.